Драги мои, ете на повторно во студиото на Импродукција и време е да започнеме со денешните содржини, да погледнеме што подготви нашата екипа за денес. За дочекот на новата 2019 година, фолк пејачот Благојче Стојановски Туше ќе ги забавува нашите Македонци во Австралија, поточно во Долтон Хаус во Сиднеј. Во Австралија заминува неколку дена пред Нова година, а на 1 јануари се враќа во Македонија со цел новогодишните празници да ги помине со неговото семејство. Тешко на тие јадри наши, баби, дедовци, на толку клета судбина што се осудени. Вечно да жалат и за чедо, и за внучиња, што од нив ги откинала проклета тугина. Познатиот фолк пејач Благојче Стојановски Туше е познат по бројните настапи надвор од земјава кои што ги остварува во текот на целата година. Тој најчесто патува за Австралија, па и за дочекот на новата година е веќе резервиран таму, а ќе настапува заедно со Деспина Бенд и Илија Ампевски. Да, најлудата ноќ. Ќе бидам во Долтон Хаус во Сиднеј во Австралија. Значи, заминувам како и обично, неколку дена пред Нова година, за Нова година пеам и на 1-ви се враќам тука во Македонија. Немам настап, но едноставно сакам, ако не можам Нова година да ја дочекам со моите домашни, барем вака на 1 јануари сум во Македонија. Благојче за гледачите на Ин ТВ открива и дел од неговите планови за наредната година. На повидок се неколку нови песни, видеозаписи за истите, но нема да изостанат и турнеите надвор од Македонија. 2018 веќе снимав неколку песни, во 2019 планирам уште неколку песни, нови спотови, настапи, имам договорено турнеи, Австралија, во преговори сум со Америка и Канада, Шведска, Данска, па добро е. Покрај тоа што ќе патува на различни места низ светот, за летниот период Благојче најавува дека ќе биде стациониран во Македонија. Тешко на тие јадри наши, баби, дедовци, на толку клета судбина што се осудени. Вечно да жалат и за чедо, и за внучиња, што од нив ги откинала проклета тугина.